Тетово беше домаќин на државниот натпревар по фудбал за средни училишта во организација на Федерацијата на училишен спорт на Република Македонија. На натпреварот учествуваа екипи од средните училишта од Тетово, Скопје, Штип и Кичево. Овие ученици, значи, пред да дојдат да учествуваат на државните натпревари, претходно, значи, натпреварите започнуваат на ниво, значи, одделенски натпревари, па меѓуодделенски натпревари, па училишни натпревари, па општински натпревари, потоа зонски натпревари, регионални натпревари, па стигнуваат на крај на државни натпревари. Така да овие се квалитетни екипи кои сите филтри ги имаат поминато и денес тука ќе видиме која екипа ќе биде победничка. Инаку, Федерацијата на училишен спорт опфаќа голем број, илјадници ученици низ Република Македонија кои учествуваат во сите спортови и во разни градови се реализираат државните натпревари. И исто така да напоменам дека сме и членка на Меѓународна асоцијација на училишен спорт. Така да нашите екипи учествуваат, тие кои се најдобри во државава, учествуваат и на меѓународни натпревари. Поддршка за ваквите натпревари даваат и од Тетовската локална самоуправа. Оваа година бевме многу активни и досега во сите натпреварувања по индивидуални и колективни спортови имаат учествувано 1370 ученика. Натпреварувањата продолжуваат и оваа бројка се приближи до 2000 до крајот на учебната година. Целта ни е со вакви натпреварувања да се развие и спортот и да имаме здрав развој на децата по училиштава и со тоа да влијаеме и во развојот на спортот во градот и во Републиката во целина. На фудбалскиот терен на Спортскиот центар во Тетово се одржаа полуфиналните натпревари, додека пак попладне во финалето се одржа на градскиот стадион.